Добро вечер. Кот во потрага на изјавата што пред 4 години Зоран Верушевски ја дал пред обвинителството за борба против организиран криминал и корупција. Неговите адвокати тврдат дека е запечатена под назнаката службена тајна. Обвинителите од организиран за кот изјавуваа дека исказот никогаш не бил класифициран документ. Тајната на кажувањата на Верушевски ја кријат сега во СЈО. Во 2017-та ова обвинителство го превзеде предметот Пуч. А повод за истрагата на кот беше изјавата на екс-разузнавачот Верушевски, различна од онаа на екс-разузнавачот Лазаревски. Тој сега се оградува од прислушкуваните разговори и тврди дека лично не ги предал бомбите во СДСМ. Но тоа не е се. Документацијата доживеа страотни модификации и компромитирања по моето лишување од слобода, рече Верушевски во судот, и со тоа сосема ја смени сликата за она на што почиваше досега теоријата за потеклото на бомбите. А досега никогаш и никој не правил вештачење каде се произведени бомбите. По изјавата на Верушевски, останатите и натаму тврдат дека прислушкувањето и бомбите се производ на петата управа на УБК, а не на странски служби со жолти комбиња. Уапсен е Зоран Верушевски. Оваа вест како бомба одекна во јавноста. На 23 јануари доцна навечер, полицијата го приведе и тој заврши в притвор. Осомничен дека нелегално поседувал оружје, но МВР додаде дека во неговиот компјутер е пронајдена и детска порнографија. Снимките од апсењето ги покажа само една телевизија, Алфа, а веста ја пренесоа сите медиуми. Беше своевиден шок, бидејќи со неверување се гледаше на причините на преведувањето на екс-разузнавачот, близок на Црвенковски и СДСМ, заплеткан во многу разузнавачки афери. Но да биде уапсен затоа што му пронашле службен пиштол што не го вратил и недолична содржина во компјутерот симната од неговиот помлад син. Наскоро дојди одговорот за вистинските причини за неговото носење во шутка. На 31 јануари, МВР испорачува нова пријава за Верушевски, шпионажа и помагање на насилство врз државни функционери. Но не е сам. Во пријавата се и Зоран Заев, тогаш лидер на опозицијата, сопругата на Верушевски Сонја и вработените во УБК Звонко Костовски, Ѓорги Лазаревски и вработениот во Струмичката општина Бранко Палифов. Верушевски останува во притвор, а притвор добиваат и останатите, освен Заев. При претресот на становите на Верушевски, полицијата меѓу другото одземала и писмо, напишано рачно на хартија, за кое подосно имаше тврдења дека Заев го упатува до него. Една обивка од Агенцијата за разузнавање со впишана содржина, хард дискови од компјутери, докази за трансакцијски сметки, но и преводи на англиски, а еден од разговор меѓу две телевизиски новинарки, напишан на Word документ на англиски јазик, скайп комуникација и електронски податоци од компјутер кој го имал во станот во Струга. Така се отвора предметот под кодно име Пуч. Се подига обвинение во кое се наведува дека Верушевски заедно со неколкумина од УБК обезбедувале прислушкувани материјали кои завршувале кај странски служби, но и кај Заев.
Во 2010-та Звонко Костовски, поттикнат од Ѓорги Лазаревски и Зоран Верушевски, ги искористил посебните уреди за прислушкување и тонско снимање на техничките капацитети на средствата за следење на комуникации на МВР за неовластено прислушкување и снимил комуникации и разговори и изјави по барање на Верушевски и Лазаревски и ги внесувал телефонски броевите на неколку лица, при што во обвинението се наведени имење на функционери од тогашната влада, но и од председателството на опозицијата. Во обвинението пишува и дека Звонко Костовски ги давал снимките на Ѓорги Лазаревски, а Ѓорги Лазаревски му ги давал на Зоран Верушевски, па Зоран Верушевски на странски служби, за што земал пари. Верушевски обвине дека од 2010 до 2015 прибавил тајни податоци и документи со намера да ги продаде на тајни служби. Обвинител назначен на случајот е Златко Биковски. На повеќе од 200 страници на Верушевски му се презентирани докази од обвинението. 4 пати Верушевски е повикуван во обвинителството за борба против организиран криминал и корупција и дава исказ, исто толку искази дали обвинетиот Ѓорги Лазаревски. Но ако го отворите судскиот предмет Пуч, во него нема да најдете ниту една од овие изјави. Верушевски го врати Пуч на сцена при своето понеделничко сведочење за друг случај. Таргет тврдина. Цело време на обвинителот од ЦИО му одговараше дека се она што го интересира се наоѓа во изјавата која ја дал во истрагата за Пуч. Код во потрага на изјавите ги провери сите документи поврзани со предметот Пуч. Обвинението, доказните материјали, записниците од рочиштата. И никаде немаше таква изјава. Единствената адреса каде е можно да се наоѓа исказот на Верушевски за Пуч е СИО. Тоа го превзе гонењето на Верушевски. Оттаму само ни потврдија дека исказот е кајнив. Но во обезглавеното СИО сега нема кој да нареди од затворениот Пуч да се отвори предметот и да се земе изјавата. Ке се чека одлуката од Државното обвинителство. Верушевски за Пуч има дадено исказ како обвинет, додека во сличниот контрапредмет на СИО тврди на Таргет, дал изјава како сведок. Нас, како и целата јавност, не интересираше што кажал Верушевски за тоа што го смета за многу важно во процесот за нелегално снимање и прислушкување. Се обидовме да дознаеме кај надлежниот обвинител што тогаш го испрашувал, Златко Биковски. Обвинителот кој по смена на власта е вратен назад во родниот град, тврди дека не се сеќава на тоа што зборувал Верушевски кај него. Оваа изјава, според него, не е класифициран документ. На распитот присуствувале и двајца адвокати на Верушевски, но тие се повикаа дека тогаш им било посочено дека мора да ја држат во тајност содржината на исказот. Обвинителот им посочил дека е службена тајна се додека трае истрагата. Истрагата за Пуч веќе е затворена, случајот доби и обвинение, а СИО на крај го повлече обвинението и се откаже од гонење, но службената тајна уште се почитува. Од оние кои имаат сознанија за случајот, исказот на Верушевски во истрагата за Пуч го оценуваат како обемен, содржаен, кој открива како всушност се извршено снимањето и нелегалното прислушкување. Верушевски уште тогаш барал да се изврши вештачање за да се утврди точно каде нелегално се прислушкувало и кој е одговорен за тоа. Верушевски при распитот пред обвинител дури и посочил дека обвинителот треба да го изведе вештачењето на опремата во УБК, во петата управа. Таа негова идеја не била прифатена, а еден месец подосна, опремата за следење на комуникации која не е вештачена, била уништена на два скопски отпади, зашто СИО го отвори предметот тврдина. Специјалните обвинители докази побараа преку претраз во УБК и со експертска помош од Ериксон, кој ги бара доказите во мрежата на Телеком. Овие извори на код тврдат дека целта на докашниот исказ на Верушевски и на актуелното сведочење е ист, да се изврши вештачење и експертски да се утврди каде е произведено незаконското прислушкување и бомбите. Ваквиот исказ го откри код во оценката на обвинителниот акт даден пред судот. Верушевски тогаш ке каже: не постои шпионажа која се фокусира на прислушување во државата. Таква амбиција нема самата шпионажа, туку има цел да обезбеди содржини кои се од витален интерес за националната безбедност. Прислушкувањето е креација на петата управа на УБК. Во истрагата не се обезбедени безбедносни протоколи кои се необходни за да се утврди оправданост на противправно однесување и кои исклучуваат можност од нелегален пристап. Но во исказот од понеделник затврди на Таргет, Верушевски вели поинаку: јас не обезбедив разговори или други документи.
Се што влегуваше во партијата како документи беше моја обврска за раководството подоцна да развива политички стратегии. Ѓорги Лазаревски беше еден од луѓето што носеа документи во партијата. Тој ги носел материјалите пред моето враќање од Италија во Македонија и продолжи и во 2014 година. Документацијата беше во партијата цело време и со неа управуваше лидерот на партијата. Во 2010 година ја добив првата информација за бомбите. Јас останувам на изјавата што му ја дадов на обвинителот за гонење на организиран криминал и корупција во случајот Пуч. Но во понеделник Верушевски понуди уште една бомба за бомбите, дека по неговото затварање тие претрпела модификација. Што се случувало после, што се случува денес, не знам. Факт е дека таа документација доживеа страот на модификација и компромитирање, и сето тоа се случува по моето лишување од слобода. За разлика од него, Ѓорги Лазаревски исто така обвинет во Пуч како вработен во петата управа пред судот изјавува. Клучен момент кога со Звонко речевме дека нешто треба да се стори е интервенцијата во телевизијата А1. За една или две недели го обработивме системот за вадење материјали. За прв пат Звонко изнесе разговори кон крајот на 2010 година. Се беше пратено кај мене. Потоа му ги предадов на Верушевски. Така Верушевски направи Пуч во Пучот. Не одговори ниту на нашите повици, ниту на СМС пораките. Но се јави другиот Зоран, Заев, од Њујорк. Треба да оставиме второто рочиште да ги каже вестините за ова прашање. Тој во својата разочараност за ова што се случи во специјалното јавно обвинителство конвергира на ваквите зборови и употреба. Секако автентичноста на разговорите никоја нема оспорено. Или втората дилема која ще се јавува овде, како тоа господата Зоран, Звонко Костовски и Ѓорги Лазаревски дали информација дека се предадени материјалите на Верушевски, а Верушевски вели на Социјалдемократскиот сојуз. Вистината е иста. Тие се предадени на Социјалдемократскиот сојуз, на задолжено лице во СДСМ е шефот на комисијата за безбедносни политики на СДСМ Зоран Верушевски. Така да тој го гледа повеќе формалниот аспект. Што стои за сето ова за сега енигма? Сопругата на Верушевски, која беше исто така обвинета во Пуч, ден по исказите на незиниот сопруг, стави фотографија на Фейсбук во која со срце порача да нема недоразбирање, алудирајќи на заедничката фотографија на двајцата Зорановци кога беа на рочиштата за Пуч. Запленети фотографии од затворски чувари откриваат колку биле блиски Зоран Заев и Зоран Верушевски и двајцата во тоа време обвинети во случајот Пуч. Откако куртулија од обвинение дека тие прислушкувале, само неколкуте реченици на Верушевски, што ги кажа во судница како сведок, многумина ги протолкуваа како кавга меѓу двајцата Зорановци. Но код зирна во предметот Пуч, кога тие беа под обвинение за шпионажа, таму Верушевски им контрирал на тогашните обвинители Златко Биковски и Лила Стефанова. Им кажал дека неа откриле неговата шпионска агенда. Во новата барокна зграда, во архивите на Кривичниот суд, во три големи папки, се наоѓа предметот познат во јавноста како Пуч, почнат од обвинителството за организиран криминал и корупција, затворен од специјалното јавно обвинителство. Кога во јануари 2015-та пукна аферата со прислушкуваните разговори, никој не предпоставуваше дека за тоа кој е крив што оземјава, незаконски се снимале разговорите, ќе има два сосема различни судски процеси, со различни и спротиставени обвинети од две различни обвинителства. Код зирна во предметот Пуч, кој беше верзија креирана од обвинителството за организиран криминал и корупција. А папките се полни со наредби за притвори, претреси, преписки и докази. Меѓу нив изненадувачки фотографии кои ретко кој имал можност да ги види. 5. ноември 2015. Екс-разузнавачот Зоран Верушевски веќе 10 месеца во притвор. На адреса на истражниот затвор во скопската населба Шутор Ризари доаѓа пратка. Името на оној кој ја носи не е заведено, но е адресирана за притвореникот Верушевски. Како и вообичаено во пакетот е спакувана храна и лична облека. Се прави попис на целата содржина. Мусака, паштета, леп, геврек, круши, јаболки, лимони. Има и облека и долен веш. Ова брм го пријавил дека го носи носителот. Но претресот открива уште нешто. Според она што го пишува во писмото од затворот испратено до Кривичниот суд, во пакетот имало и 77 фотографии, кои оној кој ја носел пратката не ги пријавил. Во предметот како прилог и доказ за ова има и син класичен коверт, но во него само 4 фотографии.
Каде се останатите 73 нема информација. А на оние 4 сегашниот премиер, а тогаш осомничен во пучку и се бранеше од слобода Зоран Заев, е фотографиран во нечи дом, со насмевка на лицето, држејќи во рацете мало дете, во друштво со непозната жена. Ваквиот поздрав од испраќачот на пратката сепак никогаш не стигнал до Верушевски, завршил само во списите на предметот. Но списите кријат уште податоци кои досега не се објавени во јавноста, а се интересни. Меѓу доказите кои обвинителството ги нуди за да го покрие обвинението, се прибавени документи од анализи на две сомнителни трансакции на пари. Првата е преку Унибанка на 15. јули 2009-та, а која била предмет на истрага на Управата за спречување на перење пари и финансирање на тероризам. Втората анализа која ја поседувал Верушевски е за сомнителна трансакција од 13. октомври истата година. Но тој поседувал и писмо кое на 5. ноември 2012 година го испратил министерот за надворешни работи на Република Македонија Никола Поповски до министерот за внатрешни работи на Република Грција Еврипидис Стилианидис. Кај Верушевски бил пронајден и документ поврзан со случајот ликвидација, упатниот акт со кој новинарот Томислав Кежаровски се испраќа на издржување на затворската казна. Датиран е на 16. јануари 2015 година. Само една недела пред Верушевски да биде уапсен. Тоа е денот кога Кежаровски по итна постапка беше префрлен на издржување затворска казна во затворот во Шутка. Не цел ден откако апелациониот суд му ја намали казната од 4,5 на 2 години затвор. Кежаровски, кој во тоа време издржуваше домашен притвор, полицијата го пренесе во затворот во Шутка, бидејќи наводно му останале уште 3 месеци и 10 денови за одлежување. Што го натерало Верушевски да го набави упатниот акт за Кежаровски останува енигма. Но она што е заедничко за ликвидација каде беше осуден Кежаровски и Верушевски е адвокатот Анѓели Илиевски. Тој долго време му беше адвокат на Верушевски, но претходно го застапуваше и заштитениот сведок од случајот Ореше, чиј идентитет наводно го издал Кежаровски, за што и беше осуден. Златко Арсовски алијас Бреза, откако си го откри идентитетот, направи пресврт во случајот за нарачаното убиство во Ореше. Според обвинителството за организиран криминал, Верушевски поседувал фотографии од тогашниот премиер и лидер на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, од тогашниот прв човек на УБК Сашо Мијалков, од председателот Ѓорги Иванов, како и документи и податоци за луѓе, наменети за странски служби, меѓу кои на лица и служби од Израел и Албанија. Верушевски имал и документ со податоци за функционери, тоа од неговата матична партија. Листата ги содржала податоците за Црвенковски, Лучковски, Савова, Макрадули, Куновска, Павлова Данева, Рахич, но и за две телевизиски новинарки. Еден документ си посветил и за себе. Во него се представил како искусен разузнавач. Ја опишал неговата службена кариера во МВР и други институции. Направил анализа за состојбите во земјава. Во неа кажува дека поседува анализа од снимани телефонски разговори и сето тоа го нудел на странски медиуми. Според обвинителството, неговата сопруга била таа која ги преведувала документите и тоа на службениот компјутер во банката во која работела. Потпис на обвинението ставил Златко Биковски, но кога председателот на кривичниот совет, Горан Бошевски, требало да одлучува дали ќе го прифати ваквото обвинение, присутни беа и тогашната обвинителка во организиран криминал, Лиле Стефанова. Во записникот од рочиштето кога обвинението за пуч беше на оценка пишува дека токму Стефанова во целост се согласува со обвинението на колегата Биковски. Обвинението е така подготвено што сме убедени дека е за осудителна пресуда. Целосно ги прифаќам наводите на колегата. Лиле Стефанова подоцна јавноста подобро ја запозна кога специјалната обвинителка Катица Јанева одлучи да ја земе во своје обвинителски редови. Ама и пучот иде во рацете на СИО, а Стефанова веќе беше меѓу специјалните. Тогаш таа е изземена целосно од предметот пуч и нема никаков допир со доказите. Увид во него вршат речиси сите обвинители на СИО, освен Лиле Стефанова и Габриел Бубевски. Таа поради тоа што веќе била вклучена во него, а Бубевскиот има судир поради кумско-кумашински врски со адвокатот на обвинетите, Филип Медарски. И додека предходно, Лиле Стефанова се осогласувала целосно со обвинението за пуч. Низините колеги од СИО сепак, откако го проучија предметот, го повлекоа. Не веруваа во приказнати обвинението на организиран криминал и корупција по отворија паралелен предмет за прислушкувањата, Таргет Тврдина, во кој главна улога имаа други актери.
Денес сме на почетокот на еден судски процес кој ќе испише нова историја на Република Македонија. Ќе го одбележи времето во кое живееме и ќе остави силна порака за генерациите кои ќе дојдат по нас. Вака специјалните обвинители ги започнаа во бедните зборови во процесот во кој улогите се сменети. Сега Верушевски и Заев, Дзвонко Костовски и Ѓорги Лазаревски не се обвинети, туку сведоци. За прислушкување и уништување на опремата сега се товарат Сашо Мијалков, Горан Груевски и Никола Бошковски, како и Гордана Енкуловски и Тони Јакимовски. Во дел од обвинението се и отврди дека Дзвонко Костовски ги земал бомбите од УБК, му ги дал на Ѓорги Лазаревски, кој му ги дал пак на Зоран Верушевски, а овој на Зоран Заев. Сега ова го побива последното сведочење на Верушевски, кој негира дека кај него стигнале бомбите. Го побива и исказот на Лазаревски и Костовски, кои претходно сведочаа исто како што се ја напиша во обвинението. Верушевски пак ги има прочитано нивните искази, уште во истрагата за пуч. Тогаш со подсмев гледал на она што го раскажувале. Бурната биографија на Зоран Верушевски има многу линии. Професор на Факултет за безбедност, кој влегува во контраразузнавање, а има и блиски врски со Бранко Црвенковски, кој пак 2001 го откри првото нелегално прислушкување преку големото УВО. Беше и директор на УБК во чие време е истрагата за СОПОД, која повторно ја презема СЈО, па ја затвори. На тапетна јавноста, поради проблематичниот син, Црвенковски го прати за атеше во Рим. Се врати 2010-та, кога почна жетвата на бомби во петата управа, но се врати и на науката како професор на фонд. Пуч го однесе во притвор и му донеси и прогон на целото семејство. Од 2017-та и во влада е близко до Заев, советник за национална безбедност на Илинденска, од каде тврдат. Советникот Верушевски редовно ги извршува сите обврски кои произлегуваат од неговиот професионален работен ангажман во владата. На Бихачка па, од пред два месеци има и партиска функција, председател на Комисија за внатрешни работи. Од СДСМ одговараат дека партиските комисиски функции се волонтерски, доброволни и неплатени. Комисиите вршат анализа на актуелни теми и прашања, анализа на степенот на спроведување на програмските определби и учествуваат во креирање решенија и предлози за темите за кои се надлежни. Иако и до партијата и до владата поставивме прашања, што сработил како национален координатор и во работното тело на СДСМ, не добивме никаков детал во одговорите за активностите на Зоран Верушевски, во моментот и во блиското минато. Но повторно на јавна сцена се појави во понеделник, со мистериозно сведоштво и уште една порака. Исказот не е завршен. Разузнавачите и тајните служби поради својата историја претрпеа огромни реформи. УБК е расформирана, а болеста тајните агенции да креираат политика во Македонија требаше да излечи новата Агенција за национална безбедност. Но многу мина извисија, а најсериозни обвинувања се дека токму политички и партиски припадници на УБК си обезбедиле работно место и во новата агенција. На Викиликс има и американски профил за актуелниот директор на АНБ Виктор Димовски. Амбасадорката Милованович се сомневала дека тоа е проигословенски настроен, додека Македонија и Србија ја цртаа границата кон Косово. Македонија тапак, зграда од социализмот, е избрана да стане седиште на новородената Македонска тајна служба, Агенцијата за национална безбедност. Доби нова адреса, но допрва ќе добие нови станари. Таму ќе има голема преселба на агентите од УБК, од МВР. Но дури тогаш, кога ќе се реновира зградата и ќе се воведат сите безбедностни мерки и комуникацијски заштити, како што пропишуваат стандардите на НАТО. Тендерот за таа намена уште не е распишен. Така да најголем број од вработените кои се преземени од УБК се наоѓаат уште во истите простори, во кругот на МВР. Директор на Агенцијата за национална безбедност е Виктор Димовски. Тој нема канцеларија, ниту во старото УБК, ниту во нереновираната зграда на Македонија Табак. Користи простории во Државниот завод за ревизија. Димовски тврди дека до средина на наредната, 2020-та, агенцијата ќе биде само на едно место, во Македонија Табак. И така, малата, планирана да биде ефикасна служба АНБ, на почетокот на својот живот е распределена на три локации. Ја дочекаа и неколку контроверзи. Првата се сериозните обвинувања дека ветингот,
Односно, филтерот за прием во УБК го минале оние најспорните кандидати, кои имаат чисти партијски врски со трите најголеми парламентарни партии. Бидејќи во новата АНБ има многу помалку работни места од УБК, така надвор од неа останале и многу искусни кадри кои немале врска со партија, а имале долг стаж. Директорот Димовски преку интервју за МИА негираше погрешни вработувања, иако потврди дека за неколку спорни кандидати имало повторен ветинг, затоа што за некои од нив добиле информации за кривични пријави или за двојни државјанства. Кој дојде до осознанија за два случаи кога е направен сумнителен избор? Станува збор за внатрешноста на Македонија, каде и УБК, а сега и АНБ има своји регионални канцелари. Во град во Источна Македонија, еден вработен бил на пик на член на Комисијата за селекција, кој успел да ги убеди своите колеги селектори да го избришат кандидатот од спитокот за вработени во агенцијата. Вториот има политичка примеса. Во град во Југозападна Македонија, биле примени двајца поранешни припадници на УБК, кои и во тој град, и во службата, се познати по чистите политички врски. Минатите години, агентите дури учествувале и во организација на превоз и на сендвичи за протести на партијата што ја симпатизирале. Во Скопје, за Централата, пак коментарите се дека главно партиските кадри успеале да поминат ветинг и биле прошарани со луѓе кои се непартиски. Директорот Димовски во интервјуто тврди дека ветингот не е ставен ад акта и доколку за некого се открие нешто спротивно на законот, тој или таа ќе ја завршат кариерата во АНБ. На актуелниот директор ова не му е прва раководна позиција во разузнавањето. Пред 12 години беше назначен за директор на Агенцијата за разузнавање. Тогаш американците му направија профил. Не многу позитивен. Содржината на таа биографија ја составувала тогашната американска амбасадорка Джилијан Милованович, а беше откриена преку Викиликс. Во документот има три наслови, но најзначајното, амбасадорката Милованович го пишала во коментарот на депешата. Димовски беше веродостоен контакт во текот на преговорите за границата во 2001 година, кога тој споделуваше со нас напредни копии од картите и предлог договорот. Како и да е, се повторија гласини дека тој е во џеп на Србија, поради што чувствуваме нелагодност заради неговото назначување. Во овој критичен момент во процесот за статусот на Косово, назначувањето на Црвенковски да постави директор на разузнавање кој има долго искуство на соработка со Белград и наводни просрбски позиции ја зголемува загриженоста. Внимателно ќе ги следиме постапките на Димовски и на неговата нова позиција. Ова е мислење на амбасадорката Милованович во септември 2007, само 4 месеци пред Америка да го признае Косово. Описот за Димовски најверојатно е предпоставка на амбасадорката која морала да ги открие можните противници на американските планови за независно Косово. Најголем дел од тогашните депеши на амбасадата на САД се поврзани токму со статусот на Косово, а покрај тоа, македонските тогашни власти на американците им ги пренесуваат очекувањата за влез во НАТО, како и тоа дека треба да се изврши демаркација на границата по договорот со Србија, во што учествувал и Димовски. Но и двете очекувани работи не се случија. Македонија не влезе во НАТО 2008, а мака мачеше и со одбележувањето на границата кон Косово. И двата процеси ги следеше Димовски како директор на Агенцијата за разузнавање. Сепак тој не е најспомнуваниот разузнавач во депешите објавени на Викиликс. Например, Зоран Верушевски го нема никаде, ама Сашо Мјалков го има насекаде. И во тогашните политички игри за коалиција со ДУИ, и во депеши за борба против тероризам, но и во документи за злоупотреба на тајните служби во Македонија. Но таму е само стартот на сомнежите кои завршија со бомбите од илегалното прислушување. Бомби поради кои мораше да се роди новата Агенција за национална безбедност, со прв директор Виктор Димовски. Иако код договараш и упати покана за интервју со Димовски, на крај и покрај очекувањата, немаше позитивен одговор од него. Во код за уште едно истражување. Од најавената офанзива за рушење на дивоградбите до срамежливо отстранување на градби на еден објект, како и зошто офанзивата на Охридското крајбрежје изгуби здив. Код разговараше со собственичката на единствената дивоградба која почна да се урива, таа обвинува за селективна правда и пресметка внатре во локалната власт. Покрај дивоградбите Охрид има проблеми и со плажите. Со години работат на диво и без концесии. Кој е виновен за тоа? Се отвараат и други прашања. Огнен Чанчаревиќ беше во Охрид.
Од град за кој легендите велат дека има 365 цркви до град за кој фактите велат дека има над 1000 дивоградби. Од езеро и град кој беа инспирација на писатели и поети до езеро и град кој се инспирација за извештаи на инспектори и меѓународни организации. Охридскиот градоначалник Константин Георгиевски е на функцијата помалку од 6 месеци. Очите на јавноста се вперени во него и сите бараат брза и одлучна акција со која би се спасил статусот на Охрид, град под УНЕСКО. Тој најави офанзива против дивоградбите и нивно рушење. Меѓутоа, на терен нема ни трага од офанзивата. Неколку гостители кои сами си ги остануваат терасите и платформите и една дивоградба на која почна и за преуривањето. Мештаните се зачудени, зошто токму тој објект во Влашка Маала, далеко од крајбрежието и заштитениот појас. И дали тоа е пресметка со советникот одметник од редовите на ДУИ, Нефи Усеини? Градоначалникот вели дека не станува збор за селективност и дека морал да го спречи самоволието, бидејќи неколку пати биле предупредени дека мора да запрат со работа. Објектот беше без никакви документи и дали тоа што тој не бил покрај крајбрежието, значи дека ние три да го оставиме да се изгради. Значи законот е ист. Небитно дали е во крајбрежие или е во центарот на градот. Затоа што тој цел период собствениците на таа парцела, личноста која што фигурираше на имотниот лист, не беше достапна за инспекциите. Кот стапи во контакт со собственичката на дивоградбата и нејзината ќерка. Тие пак тврдат дека со години тече постапката за легализација и дека не можеле повеќе да чекаат бидејќи се социјално загрозено семејство кое живее под кирија. Велат дека не е само Усеини кој им помогнал со материјали, но тоа е причината поради која почнало рушењето токму од нив. Мајка ми е собственик, стара жена, 70 годишна. Јас сум и ќерка. Јас живеам со незе, пошто е стара жена, морам да сум со незе и да ја гледам. Значи имаме маркица, имаме план. Паравме проширување на план, добивме одобрение за проширување на план и остана само дозвола за градба. Јас 5 години чекам за таа дозвола. Дали е ова правда? Дали е ова правда? На своја рака, затоа што веќе може тутре заутре да ни ја удрет клоцата, така? Ни пари, ни земет, ни нишо луѓето. 5 години во нечива куќа живеам фактички. Нека почнеа од пештани, елшани, покрај кејот, што се тие зградите направени хотелите. Зарем толку им сметаш ова во внатрешноста во градов? Тие имаат рок од 20 дена да ја урнат дивоградбата, а во тој период велат дека ќе бараат решение. Градоначалникот е ригиден. Сакам да се луѓето свесни дека секоја нова дива градба ќе заврши како објектот на Марко Несторовски. Нема да толерирам нови диви градби воопшто. Како и зошто Охрид стана мека на дивоградбите, на самоволието и на узурпацијата? Димитри Зарчев, инженер-архитект, поранешен председател на Собранието на Обштината и директор на Трудбеник, тврди, ова е проблем кој се напластувал со децении, лоши урбанистички планови и притисок од мокниците. Ова што е сега, што кулминира на крајот, што некој треба да ги вади костените од огнот, то се провлекува 45 години назад. Не се случива сега, најдуш. Во континуитет, на различити начини, во различити ситуации, се ова желби, па се исполнуваа желби, па беа тие желби од инвеститори кои што има потреба од доградби, предградби, надградби, па не знам, од одредени политички структури во одредени периоди и така натака. Тоа не е направено преку еден ден. На иста линија е градоначалникот. Ние не би биле тие што сме ако не оставиме све да решаваме во последен момент. И државата години наназад не водела сметка во однос на статусот на Охрид. И дојде сега во оваа година да ги решаваме сите проблеми. За Зарчев е спорна одлуката да се руши и смета дека е избрзана. Тој вели дека треба да се има прецизен план како ќе изгледа физиономијата на крајбрежието и што ќе се случува по рушењето. Не може УНЕСКО да ни рече нас да рушиме. Тој ни вика вака, доколку вака и вака и вака. Не, ние ќе го бришеме од регистар затоа што не е тоа што ние сакаме да биде или што заедничка желба што беше. Прво треба да видиме ние ако нешто отстрануваат, на кој начин и што ќе остане после тоа. Значи треба да направиме проект или елаборат или скица или било што. Не е доволно некој да изрази, јас сам ќе го рушам, што ќе руши сам? Може не треба да го руши.
Може треба да го кинули, да го корегира, може треба не да ќе отправи. Но тоа е зафат од поголеми димензии. Стручен зафат е. Не е тоа кампањски ќе го стручиме, и шо ако го стручиме? Или шо ако не го стручиме? Тој потенцира дека се прави брзоплето, а како пример го наведе фактот што нема прецизно разграничување колку дивоградби се објекти, колку се платформи, колку се фасади или доградби. Токму тоа според него ќе внесе дополнителен проблем. За Зарчев, само експерти со стручен план и елаборат може да најдат решение за проблемот со дивоградбите и исполнувањето на критериумите на УНЕСКО. Тоа се створи и треба тим кој ќе го среди градот. Градов не може да го скрие нити тие што рушат, нити тие што градат, нити тие што командуваат. Значи ова е стручна работа, многу стручна. Ова е фрапант. За ова работа треба да се свика бре некако советување, некаква тркализна маса или квадратна, не знам каква маса, може да продискутира цела ова работа, ова не е, ова е многу сериозно. Ова е национален проблем, не е само Охридски. Акцијата за уривање на дивоградбите веднаш најде на отпор. Предводник беше советникот Нефи Усеини. Тој не беше во можност да разговара пред камерата на КОД и најави дека својата верзија на настаните ќе ја даде идната недела. Во средата, пред канцеларијата на градоначалникот, Усеини и огранокот на ДУИ од Охрид закажаа протест против рушењето на дивоградбите. Протест немаше, но според локалниот огранок на ДУИ, средба со договор имало. Јас средба со никого со немал. Апсолутно. Велите дека ова е неточно? Тоа е неточно. Ние со ДУИ сме коалиција на централно ниво и на локално ниво. Тоа значи дека заедно треба да работиме во интерес на граѓаните на Охрид. Ама таква слика нема. Меѓутоа, дел на било каков коалицијски договор не е самоволие и криминално однесување од некого. Така да законот тука мора да се почитуват, ама договори во однос на вакви работи немало и нема ни да има. И отстапки нема да има тука. Ако е некој советник и коалиционен партнер, да се приклонит кон противзаконско однесување. Навиките тешко се менуваат, вели градоначалникот, мислејки токму на Усеини. Луѓето од некои навики кои што се ги стекнале, а биле толерирани во минатото, тешко се одвикнуваат. Е сега тој што проби да ги одвикне до тие навики, веројатно лошиот. Во моментов во општината има 16.000 барања за легализација. Колку ќе биде успешна акцијата против дивоградбите зависи од повеќе фактори. Собствениците на објекти во заштитениот појас веќе се чекор пред локалните власти. Значи имаме управни постапки други. Други имаат жалби на решенијата за отстранување пред управен суд. Значи мора сите тие постапки да завршат, јас да добијам правосилни решенија за отстранување, меѓутоа јавноста тоа не го знае. Истражувајќи ги дивоградбите, КОД откри уште еден проблем во Охрид. Веќе 3 години плажите работат без концесии, на диво, а општината губи пари. Многу од плажите имаат поставено платформи во езерото. Ние ќе поднесеме тужби сега за узурпација. Мислам дека во тие судски спорови ќе ги наплатиме парите за овие 3 години кои што тие работали, а не платили. Меѓутоа, начинот на кој што се стопанисуваат плажите ќе мора да се реши еднаш и за секогаш. Плажите ќе престанат да вршат дејност со некои мерки ние што ќе ги преземеме ни се на располагање. Што ќе се случува со плажите ќе зависи и од владиниот план за управување со крајбрежјето. Во моментов, според градоначалникот, во јавното обвинителство има 140 тужби за бесправна градба поднесувани со години наназад, но ниту една нема епилог. Но дали дивоградбите се единствениот проблем? За Зарчев, колекторскиот систем, кој исто така е вклучен во барањата на УНЕСКО е императив. Прва критична точка е езерото. Езерото во моментов е за те Бог сачува, што би се рекол. Зашто? Сета канализација влегува, на жалост. Не го ние сакаме да влегува, него затоа што немаме пари да и поправиме пупните станици или не знам, и така на така. И сак, секој дош избива канализација. Или фекална, или атмосферска, или било која. Тоа ние не му ведо кријаме. Значи не ни е кефо од ова да го кажам. Ние сите го штитевме градов да дај Боже туристите да не разберат дека водава не, баш не е од прва категорија. Разбирате? Во сенка на настаните во Охрид, струшкиот градоначалник Рамиз Мерко самоуверено тврди дека нема дивоградби кај него. Се откажа од справување со проблемот и топката ја префрли кај централната власт. А предаени со струшкиот градоначалник? Значи,
тој што вели дедно. Значи, која е постапката за државата да ги одземите ингеренциите? Се прави инспекцијски надзор. Доколку се констатира дека општината направила одредени повреди, државата може да ги одземите ингеренциите. Мегуто општината не може да ги даде ингеренциите. Велите дека Мерко блефира? Да. Имате во град Билеструви? Тој вика дека нема. Вие што ли? Дека има повеќе од Охрид. А од другата страна на езерото проблемот веќе е решен. Дивоград би нема. Централната власт во јануари 2015 година урна над 25 објекти на крајбрежјето. Платформи, куќи и хотели. За проектот одвои 7 милиони долари. И го спроведе. Ви благодариме што и вечерва бевте со Кот. Се гледаме идната недела во исто време. Имајте пријатна вечер.